Чао сте, другари. Може од тука? Ај од тука. Пошто обично све почињам од дома, као тргам и по глупите автобуси. Ова е вака исклучителна случајност од аеродром, кај што ја врска немам кај се наоѓам, Кики уште помалце. Све знам, бе, лажи. И изгледа вака нешто. И ова не е наш аеродром, ова е српски комшиски аеродром. И сега што да правиме, појма немаме, али ќе се снајдеме некако. Цели 5 сата. Yeah. До 5 сата пред да почнеме да се Да се товариме. Да. За првиот лет, првиот, не првиот лет кај што ние ќе летаме од Белград до Париз, туку првиот наш лет општо во нашите животи и нема да седиме заедно. И така ќе бидеме разделени и Кике нема да има тој дел од влогот. Да, тоа ќе биде моето прво искуство со авиони. Види го лавиринтов, види го лавиринтов. Како луѓето, ја ќе се изгубам тука. Ја ќе се изгубам, не знам кога ќе пројдам низ ова. Кике, take my hand и води ме. Оно кога леташ со авион, ама уште си сељандура. И Аладин. Тргнавме да работиме у Америка, ама Кике се вработи веќе на аеродром. Upwork е мајката. А биди у пизда матерна. Е, не наместија заедно да седиме, ќе седиме заедно на нашиот прв лет. Да. И ќе се снимаме. Многу беше фина жена. Да, сонце беше. Не ни тргне летот лесно. Да. Весело. Е, пази скала. Пази, пази да. Скала. Тоа, шо и да е. Скала, Тор. Моментално се наоѓаме на местото каде што се дешаваат сите љубовни сцени на аеродроми ever. Еден од љубените, чекај, имаме некој меѓу нама, ние не. Иде таа, си поминува тука низ проверка на карта, на све, си влегува на кај авион и тука у задње време иде типецот. Не, чекајте, јас морам да ја запрам. Не, таа не смее да си оди тука, ама господине, немате карта, ама нави се што сакате, нави кредитна картичка, нави билети. Ама господине, нема место. У веце, ќе какам, цел пат ќе какам. И тука иде, иде, трча. Не, Джесика, Роберт. Роберт. Како? Роби, ти ли си Роби? И така Джесика и Роби си живеа среќно до крајот на животот. И да, 700 Да, и денари за карта за џабе. Денари, евро, да. Евра, бе. Па не, долари реков, не денари. А, денари, добро. Што обично во амерички филмови се дешава. Кога сме кај типот што ќе кака цел пат, пошто веќе, нели, ќе седне на шољата. Тоа ќе биде. Кога сме кај какањето, јас денеска какав три пати од страв. Престани. Многу интересни факти, така. Да, небитно. Уј, авион, види го колкаво створење. Се сместивме и јас сум до прозор. Ја ти дозволи. Да, фала, Кике. И се ежи бешиката. Со тие што не летале со авион, покажам само ова за старт, уште не сме тргнале, да, уште не сме тргнале. А, сега сваќам зашто не било толку возбудливо кога го гледаш низ камера, ова, мислам на монитор кога го гледаш. Мене ми се допаѓа што сме на крило. Така, затоа што го гледаме крилото, ова перкиве, како ќе се мрткаат, ќе ги гледаме све, ќе Да, ама гледаме. нема доле после ништо да гледаме. Ќе гледаме. Стварно не знам зашто ме снимам ова. Не ми е јасно, ама најверојатно ќе треба да иде рикверц. Не знам како е тоа изводливо. Освен ако не полета нагоре као џет. Први воодушевувања. Има секој кеса за повраќање. Вежите појас док седите. Прслук за спас. Trolley completed. Ти реков, рикверц ќе го враќа. Добро, кога возиме 15 минути. Ми е криво што до сега не снимавме реакција. Нашето полетување, си изгрицкавме 16 нокти. Ова сепак изгледа не било за повраќање, било за смирување. Нема лепак унутра, живи се, нема лепак. Да, да. Ми е село лепше од Паризу. Париз е Париз. Знаеш што ми текна? Као мали, што звониш, бе? Као мали, стално кога ќе видевме авион горе некој што лета и викавме прва моја среќа, демек кој ќе го види прв авионот, и сватив дека уствари пред малце ние бевме нечија прва среќа. Некој го видел нашиот авион и рекол прва моја среќа. Ја не викав така. Ајде да уживаме во град, во аеродромот на љубовта. Дадоа слушалици, што се многу лоши, ама нема везе, имаш гага слушалки, што е супер. За да си поврзаме ова, кое што можеме да си гледаме филмови и некои други ствари, сега ќе видиме што друго можеме да правиме. Сирис, Мирис, my flight. Зашто стискам со ова? Не, стварно не е намерно. Не, не е намерно. Што правиш? Бел. И сега сме до тука. Уствари до нигде, у превод, само што тркаме. И ќе идеме вака. До тука. И после од тука идеме тука негде отприлика. Има food and drink, имаш ствари кои што се 8 долари, окей, не. Море. Games. Што има games. Games, games, games. Tic-tac-toe. Play. Ова со фонтот на Finding Nemo. Доста game room. Еј. Еј. Можам да играм со други фаци од авионов, бе. Кике, ај. Игра? Да, ај влези tic-tac-toe пушти. Ај. Кажи ми кој број си? Ова 32 си ти, така? Аха. Јас сум 32Д, 32Е. Invite, дојди ми. На романтика. Да те растурам, муахаха. Бара. Да стиснав. А, добро. Добро. Вајда, јас сум овој. Леле, озбилно риби ставаме. Риби. Што си ти, рапче? Рапче, леле, рапче. Леле, ја играме партијава и легнувам да спијам. Е. It's a tie. Не ме заебавај. Е, ме тепаш. Заебав. Еви га. Да, браво. Кике. Кога ќе се наспием, ќе играме пак. Да, уште само сакам да направам анбоксинг на перницава. Значи, денеска нарачавме од Амазон нова перница. И оваа перница сега денеска ќе правиме анбоксинг. Да, и да видиме што има внатре и како воопшто. Абе, не било перник. Абе, вакво било, бе, за очи. Нема врска, сега што ние ќе да го направиме анбоксинг на ова со вржани очи. Значи, се сеќаме како поминате. Што е ова воопшто? Тие се за уши. Колку само нема да ги ставиш на уши. Па не, имам слушалки, зашо овие ми ги ставам со уши? За да не слушаш ништо. Абе, па зашо ни е перница, бе? Па имаме перници. Па да, да. Да ни дадоа перници, геменца. Ај, бај, пријатно. Чао, Иван. И замина. Толку ми е досадно што веќе се прошетам. Не можам да седам више 10 сати, бе. Да не ми се ни моча, ни ништо. Иван, ај си одиме. Ајде. Кој ќе го собере низ пенџере, тој ќе си иде. Ајде. Ајде. Влези. Па не иде. Зашто не се мрда? Здраво. Return to the Visit Salt Lake store by gate D as in Delta 1 for your wallet. Шо пиеш? Таа сирената. Малката сиренка. Малката сиренка што ги чепи тоа перките. Како може сирена да има две перки? Не ми е јасно, стварно. Ма магична е, ти не разбираш. Да, има магија да се продава скапо и сите па да ја купуваат, а да не е ништо посебно, не пиете Starbucks, ништо посебно. Ако некогаш ви понудат лет од 10 сати, не го прифаќајте. Тоа е многу. Толку немав што да правам, што отидов да си ги перам ногите у умивалник Southwest flight number 1333 with service to Denver. И сега треба уште толку да седиме и да чекаме уште 6 сати за наредниот лет. Така, ептен, хештег travelers, хештег путници. Да, иначе, моментално у Македонија е полноќ, а тука е ова. Ова. Да, сатот е тука 4, у Македонија е 12 ноќе. Е, вака, сега можам ова да го презентирам. У ова створење се возевме и унутра е, да, огромно. Само не можев многу да снимам, пошто бев попсан and stuff, али, yeah. А и пак ќе се возиме сега. Уште сат време у ова исто. Ако некогаш сте се запрашале што е тоа среќа и не сте успеале да ја најдете среќата, ќе ја најдете кога до канта за ѓубре ќе најдете 1 цент. Збогом сиромаштио. Те частам. Пола цент. Не, 1 цент ќе те частам. Тоа е љубов, бе, тоа е љубов. Сите пари што ќе ги најдеш да ги дадеш. Тоа е љубов. Идеме свеченото отварање на фамозниот Pringles чипс. Да, кој што со други зборови се вика џабе скурцани пари. Повели. You don't just eat them. Да, you smell them. Гадниот мирис, амерички. И колку се Дај да ги мириснам. Види до кај се Дај да мириснам. Цело е полно. Чекај. Цело е полно, цело е полно. Дај се стварно мириснам. Ова е првата работа што не мириса американски. Цело е полно, а не како нашите чипсови кога ќе ги купиш. Да, затоа што ова е кутија, не треба да има ваздух за да не се скршат. Не бе, нема ваздух, нема. И импресии? За малце ќе не разделеа да не седиме заедно. Ја многу се испаничив затоа што си викам сега кој ќе ме држи за раче додека има турбуленции. И така Кике после сосема случајно да за мене да седи, затоа што знае дека јас сум пичка и дека не можам да истрпам така сам никој да не ме држи за раче и не можам сам да се држам, ќе треба да се држам за куре. И Ма да, и до прозор ја ставија. Шо е тоа Salt Lake, шо викаат соленото езеро, шо мене поише ми личи на езеро. Значи да. Значи го реков ова, стварно е вака, се мињаме од вака. Примитивно не можеше да биде место. Мислам дека овој аеродром ќе ни биде провајдет онака у приколки. Мислам дека таму гејтовите преку приколки се влага. Коферите можеби можеме да си ги подигнеме од бунар. Кај да е, може ќе затвори до 12. Ние ти ова јебена дискотека, иди си дома и ние ќе спиеме под мост. Битно заради сонцето го гледам. Да, фативме заради сонцето, фативме такви некои работи. Не бе, не види има. Не, не се приколки, у бунгалови е аеродромот. Тие што само по филмовите го виделе ова као мене, нели? Вака се чека куфер и ти го нема пола сат, и ништо од ова не е мое. И замисли, а шо ако некој ми го грабне? Тоа никој не проверува кој куфер го зима. Тоа секој си зима што сака. Ја можам да го земам ова, ама има по столка, пе. Пера по столка, има, зашо би го земал? Можам да го земам ова, ама со цветчиња е. Сигурно внатре има натоварено ориз. Што беше многу косооки. Да, и толку од куферите. Едвај си го најдов куферот, едвај си го дочекав да ми искочи куферче, мој мило, куферче, мој мило. Морам да признам дека се испаничив. И јас. Ти ми кажа дека ми го земале. Одма. Ој. Што сакаш да прашаме на информации? Дали е отворено цела вечер? А кој да прашаме на информации? Мислиш некој каубоец да најдеме као седи и да ни каже: „Е, деца, не е отворено.“ Ево ти споменик од каубоец. Каде? Е, него до мечката. Да, седеш. Океј, тој треба да го прашаме. Хај. Добро утро. Авион. Да, ние бевме таков, е. Да, ам не гледале. Абе, че, ма се изгубивме. Стој, стој. Воу, воу, воу. Нема врска. Стигнавме ние у Џексон, така малку бевме уништени, затоа што не можеа да не сместат кај што треба да не сместат синоќа. И ни рекоа као, идете, ебете си матер. И ние викаме, окей, ќе си ебеме ние матер на аеродром, што има везе? И ни викаат, аеродромот, дечки, затвара у 1:30, да, има аеродром, да, ебете си матер на друго место. Да, има аеродроми што затвараат у 1:30. Но нема врска, јасно ми е као, знаете, не успеав да го снимам аеродромот толку добро, ама аеродромот личи на она, ако го памтите селцето од она GTA San Andreas. Значи, таков тој аеродром што имаше она, буквално. Значи, цело. Нема врска, кул е, кул е, мене ми се свиѓа. Многу фини, леле, луѓево се. Да, луѓево се срциња, као подобри се од мене. Сега се сместивме и се вработивме. Одма. И уште одма, уште денес ќе почнеме со работа. И среќа што, да, среќа што вчера ни излезе у пресрет еден Србин и така многу го сакаме веќе, се зљубивме у детето, да, што ни дозволи кај него да спиеме као за без пари, за све. И така затоа денеска сме толку одморени и полни со енергија да работиме. Кике, од кај да идеме? Иван, па не е наваму кај што идеш, ба. Се е блиску, значи не е можно толку блиску во Прилеп не ми било. Океј, не ми било, ама колку Прилеп ми е се блиску. Да, ефтино е, као мало местенце ви е прекрасно и многу се убаво сите ствари изградени и ќе го истражуваме наредни денови. Да, иначе вака еве, само quick pic. Ова, и као е многу убаво. Ептен, и сите градби се вакви као од дрво да се направени и е многу прекрасно, ептен. Има знаци за пешачки, а нема обележани пешачки. И знаци да се вакви, флуоресцентни. Све што ни останува денес да правиме е да си купиме ствари од Kmart и да работиме и да се запознаеме со цимерите. Цимерките. И цимерките. Да, пошто не сместија со други парови. Пак е боле, пошто ние се плашевме дека и посебно ќе не сместат, као мене со некои мушки, не со некои женски. Али окей, пак колку толку не искочи у пресрет. Само прв впечаток вака општо од Америка. Love it. Не бе love it, за друго. Love it. Има некој мирис Америкава на, валјда од храната, ама мириса на, не знам, на старци 90 годишни, кои ќе направат манџа и ќе се усмрдат од манџата и не проветруваат, не проветруваат дома, да, и одат у ЈСП и на тоа мириса, не знам. Стасавме Kmart. Да, стасавме Kmart. See you later. Yeah. Нешто ни е ова баракче или што и да е. Можеби не е најдоброто нешто што би можеле да го добиеме, ама за таа цена стварно е супер. And we got this. Мислам, ја. Ова е добро. Ќе се пали светло у кујна? А, најде. Ова е добро. Кујната е добра. Вака барем на изглед. И се што ни останува да си ставиме интернет, ако гледате ова имаме интернет. Значи сме ставиле. Валјда сите од нашите цимери ќе сакаат да пијат и ова ми личи како прекрасно место за пиење. Има масичка? Има, не би, ама. Да, масичка, масичка. Те масичката. Нема врска, бе, супер, ајде. Ова Кике нешто само се жали, ова фалело, она фалело, сега. Не дека не фалат ствари, фалат, ама се средиме, што се секираш? Ќе живееме заедно, што ќе правиме? Ќе бееме некад заедно? Не знам. Не знам. Идеме да се средиме ние. А мило ми беше што гледавте патот до Америка и сега знам дека ова ќе биде као поретко and stuff, ама пак мене ми е драго што колку толку успеам да најдам време. Ова е првите впечатоци од Америката што ја добивме, така да се гледаме за брзо. Чао, чао. И прдежот ми смрди на гадната храна.